Почитувана колешке, додека вие фантазирате дека ќе се открива нешто, за каде сите знаеме дека има одговорно работење, или вие што викате оноа лечење на фрустрации, бидејќи таков поим употребивте, ја во меѓувреме ќе ве замолам да видите во вашите редови, посебно со вашите претпоставени, зашто 8 милиони евра, еве за пример, бидејќи зборувате за возила постојано, дека ќе се купуваат, а ќе се купуваат возила за брза помош, ама додека вие бевте на власт, 8 милиони евра беа давани на роднини од Куманово за купување на автомобили со лизинг и со ред други работи. Значи, имате скандали кои се поврзани со вашата партија, решавајте си ги работите таму, а не фантазирајте за тоа што и замислувајте. Не се сите исти, почитувана колешке.